Вистина среќен ден, секој ден во кој што отвараме градинки во рурални места. Затоа што навистина децата и од урбаните и од руралните места треба да имаат еднакви можности за старт во живот. Предучилишното образование е основа на образованието, основа на воспитанието на децата и токму затоа оние дечиња кои што имаат можност да одат во градинка имаат подобри резултати во основно, во средно училиште, но понатаму стануваат и попродуктивни граѓани кои што ја движат економијата во нашата држава. Токму затоа, ние како влада сме навистина посветени да инвестираме најмногу во предучилишното образование. И тоа го правиме со конкретни мерки. 180 милиони денари се инвестирани во претходните две години само во инфраструктура во предучилишно образование. 15 милиони евра се обезбедени од Светска банка за дополнителна инфраструктура во детските градинки во наредните три години. И за наредната година се обезбедени 105 милиони од буџетот на Министерство за труд и социјална политика за предучилишно образование. Но не е само инфраструктурата, дополнително вложуваме во вработените, затоа што мотивирани и квалитетни вработени значат и квалитетно предучилишно образование, и вложуваме во програмите за рано учење и развој, и за прв пат во Македонија е воведена програма за социоемоционален развој, каде што колегите помеѓу себе вложуваат во развојот на нашите деца. Но морам да истакнам дека градоначалникот навистина ја споделува истата визија како и владата, а тоа е дека инвестицијата во децата е најисплатлива инвестиција за одредена општина или за државата. И токму затоа постигнавме огромен успех и за само две години отворивме низа на градинки, проширивме капацитети и ги подобривме стандардите и квалитетот за рано учење и развој. Нека ни е на честито на сите нас, но најмногу на децата. Благодарам.